Аеродром 2000 се чисти, механизација е на терен. Всушност, како што веќе најави три скопските градоначалници вечерва во акција започна со чистење на градот. Колку покри градоначалници на градовите на ВМРО да помене, веќе има најава и дека општина Центар ќе започне од утре со чистење, а исто така вреди да се напомене дека во 21:30 часот започна и кризниот штаб при град Скопје. По 4 дена, би рекол, без никаква реакција се јави од град Скопје, очекуваме од таму исто така реакција подоцна. Како што веќе реков, ние се наоѓаме овде во аеродром, со мене е градоначалникот на општина Аеродром, господинот Тимчо Муцунски. Господине Муцунски, вечерва започна акцијата. На кој начин ќе се врши ова акција и каде ќе биде носено ѓурето? Добар вечер. Заедно со председателот на Советот Дејан Митевски, со општинската администрација, со одговорните во општината сме на терен. Да почнеме да решаваме едно прашање кое што не е во наша надлежност, прашање кое што е целосно во надлежност на градот Скопје, прашање за кое што сите ние како жители плакеме месечно за да се решава оваа услуга. Општина Аеродром се гордам што е една од општините каде што има највисок степ, меѓу највисоките степени на наплата токму на оваа услуга, а гледаме како повеќе од 4 дена не се подигнува ѓубрето од јавните површини. Ние подолг период алармираме за лошото функционирање на јавното предпријатие комунална хигиена. Сега, за жал, граѓаните на еден најлош начин, заради неуместното менаджирање на ова јавно предпријатие, гледаат што на вистина се случува. Наша врска како политичари не е да ги воочуваме проблемите, туку кога постојат проблеми и предизвици да ги решава истите. Верувате ми, јас како градоначалник во делот на моите надлежности имам постојано предизвици и несогласувања, но никогаш не дозволувам на ваков начин јавноста да страда и да ги гледа негативните последици од тоа што се случува. Ова што дозволи од страна на градот Скопје, од страна на ова јавно предпријатие да се случи, е да создадеме здравствен ризик за нашите граѓани. И ќе повторам, иако не е наша надлежност, превземаме конкретни мерки, ние имаме ограничена механизација, таа механизација и нашите работници веќе се на терен. Исконтактирав со градоначалникот на општина Штип, мојот колега и пријател близок Иван Јорданов. Благодарение на журноста и интересот на Иван да ни помогне во овој предизвик, во секој момент очекуваме да пристигнат две големи возила од општина Штип, кои што ќе имаат капацитет да почнеме да ги празниме контейнерите. 4 дена воопшто ништо не е направено од страна на градот и покрај нашите апели, што значи дека ние веднаш нема да можеме да го решиме ова, но ќе дадеме максимални напори да почнеме да ги враќаме работите во нормал. Едно прашање кое што вие го поставивте, предизвик ќе биде каде ќе се носи ова ѓубре, а би требало во Дрисла да се носи истото. Пробуваме веќе повеќе од еден час да стапиме во контакт со јавното предпријатие Дрисла. Немаме никаков одговор од нивна страна дали ќе може да се однесе ова ѓубре таму, иако тоа би било очекувано и нормално. Да видиме како ќе се развија ситуацијата вечерва. Ќе бидеме на терен. Граѓаните треба да знаат дека ние, како градоначалници на територија на град Скопје, ќе бидеме присутни и ќе бараме начин да го решиме овој проблем. 4 дена очигледно закажа и комуналното предпријатие и град Скопје. Не е ваша надлежност, меѓутоа сметате ли дека можевте порано да се мобилизирате? Ние апелиравме, комуницировавме и се обидувавме да најдеме, да апелираме до градот да го реши овој проблем за кој што сите ние му плакаме, за кој што тој има и работници и механизација. Ке повторам, општините во градот Скопје немаат механизација да ги празнат контейнерите, бидејќи таа услуга по сила на надлежност ја реализира градот Скопје. Гледате, ако можат и вашите гледачи да видат што ние правиме во момента. Ние буквално рачно нашите работници ги празнат контейнерите и ги пренесуваат работите во камион. Со помошта која што ќе добиеме од општина Штип, ќе се забрза ефикасноста на сето тоа, но ова е прашање кое што менеджментот на град Скопје не смееше да дозволи да дојде до оваа состојба. И таму Правичното, основното прашање за кое што треба да разговарате, политичка одговорност. Понатаму да видиме и да дискутираме за други типови на одговорност, но политичка одговорност. И градоначалникот на град Скопје, и директорот на ова јавно предпријатие по секоја цена мора да снесе. Добро, сметам дека нели најпрво треба да го исчистиме ѓубрето, да се реши овој проблем. Како понатаму, кои се чекорите доколку еве од град Скопје и натаму ја нема очекуваната подршка?
Понатаму, тоа што би го кажал дека вечерва искомуницирав и со градоначалникот на општина Центар, господинот Герасимовски, а се понуди во рамките на нашите капацитети, во рамките на комуникацијата која што имаме со општина Штип, доколку можеме во ограничена мера и на нив да им помогнеме, бидејќи тие се предизвик, ова е проблем кој што не познава политичка партија, не познава идеолошки разлики, ова е проблем на сите Скопјани и како таков треба да си помогнеме едни со други да го решиме. Утре има состанок на Скопскиот плански регион. Состанокот е на моја иницијатива и ќе се одржи во просториите на општина Аеродром. И тука ќе биде форумот каде што сите градоначалници кои што се дел од Скопскиот плански регион ќе дискутираме отворено за кое решението. Поканата на состанокот е и градоначалничката на градот Скопје, од која очекуваме одговор како се дозволи да дојдеме. Уште немате одговор од неа далеку? Јас добив неофицијална информација дека таа нема да присуства на тоа, но сакам да верувам дека таа информација е невистинита и неточна, бидејќи тоа би било апсолутна неодговорност кон институциите и кон ова што гледаме во градот Скопје во овој момент. Затоа велам таа информација е неофицијална. Сакам да верувам дека градоначалникот на град Скопје ќе биде присутна и со нас, ќе ни каже како таа, согласно нејзините надлежности и согласно механизацијата со која што располага, го гледа излезот од таа криза која што таа и нејзината администрација недвосмислено го создада. Богат ви благодарам, господине Муцунски. Останува да видиме дали градоначалничката на град Скопје Данела Арсовска ќе се појави на утрешниот состанок. А инаку во текот на целиот денешен ден, буквално сите скопски населби, сите скопски општини беа преплавени со ѓубре. Во пресрет на утрешниот состанок се очекуваат подолготрајни решенија, меѓутоа сето ова пак е резултат секако на штрајкот на вработените кои што буквално влегоа во вербална војна со директорката Косана Мазнева Николич, која пак тврди дека сето ова е погради третата смена. Таа тврди дека работници со години биле само на платен список, вели дека треба да стави крај на тоа. Од град Скопје за сега има само подршка во однос на овие нејзини ставови, меѓутоа нема решение во однос на ѓубрето и отпадот во градот. Вечерва, како што реков, има состанок.